Доктор Ирена, би сакала тука еден апел од вас за сите тие што не гледаат во овие моменти. Зошто е важно, пример, кога животот може би ќе не донесе во таква ситуација да треба да одлучуваме за некој наш близок дали да ги даруваме органите или не? Зошто да се одлучиме да ги даруваме органите? Интенцијата и единствена цел на медицината е да се излечи пациент. Нема друга цел. Тука е, тоа е првично. Меѓутоа, знаеме дека во одредени случаи не може да биде секој излечен. За жал, онде каде што пациентот кој што е третиран и е прогласена мозочна смрт, тоа значи дека пациентот е, за жал, починат. Тие се обично пациенти кои што немаат други малигни заболувања, биле предходно здрави, тоа се најчесто трауми, нагли крварења мозочни. Во тој случај има можност да се понуди на фамилијата, секако кој што го дава крајниот одговор, да бидат органите дарувани. Зошто е апелот, за жал, таму каде што не може медицината повеќе да почине да се дадат органите. Еден пациент може да дарува повеќе органи. Ние за бубрезите имаме замена. Пациентот може да живее со апарат за диализа и подолго време, и долго време. Најстариот пациент е негде околу 44 години, меѓутоа за одредени органи, како што се срце, хепар, дури и бели дробови, тоа значи живот за пациентот на кој што му треба орган. И секако апелот е, иако фамилиите во тој момент се во најтешките мигови што некој може да ги доживе, да дадат согласност, барем друг да живе до крај на, до таму каде што можело, и тоа се смета дека е еден највисок степен на хуманост. Апсолутно.